зима, ненормално. О, не, пушти, пушти слободно, пушти слободно. О, не. Ударат ненормални големи. Мамо, не, тука рибата. Денеска ја мислам дека нема, да сум знаел дека протеви тоа да ловат риба, тука ќе сме ловеле. Але ако денес ќе тепме цел ден, што е? Си имаме вечер, што е? Ова е многу големо. Ако големо е, полека, полека. Тоа е крупно. Полека, никој не не брка. Гостира, вика, жена и риба се гостират. Слушни, Владе. Жена и риба се гостират. Не, ваква е карпа. Карпа. Само пази. На, кросијата не ти ја витка главата. Не ја давај вака да ја витка главата, клине она така. Вау, тргање, човече. Кој? А нешто посебно ги... Еве, гледај сега. Де види го најлонот кај ти? Скина. А? Скина. Гледаш колку малку треба да скине. Абе, толку влезе на... Е, тоа е тоа, значи нема давање да замине со правецот. Не, внатре е, пана е со заби. Да не се расипува. Бистро. Бистро. Бистро, Перо, бистро. Бистро, Перо. Одлично. Или бистро, или овнер, се знае. Овдека и двете функционираат. И чијарката нижде не фатиш. И тогаш сум најефикасен. А најтешко ми паѓа тетката, кај ќе ми рече: „Тете, многу, многу риби да фатиш. Не таа ден, цела недела џабе да одиш. Седи дома.“ Е, сега и не ја исправи, бистро се вика. И така подвезот од тука, полека, полека, полека стигна до тука. Стигна сум до тука. Тука долу, а? Си знае, бе, ја салпата, бункер, ја сакам, бункер, а? Ја салпа мене дома, затоа салпа удира. Ева ракија, бе, на шо е, од шо е бе ова ракија? Е? Аха. Убава, а? Многу убава бе ова ракија. Е, темјаника. Вистина, бе, ова било уживање, ова место овдека. Темјаника. Темјаника, а? Твое производство. Мое. Тука. Ќошево, како си го... Ќе ми го лапнат лепчево, бе, види. Мај, Владе, мај. Шо и вика, преведи. Он е ветеринар, треба да преведе. Он е ајван доктор. О, пријатно. Колку време ви кажа ја да крма дека сакам. Чим се станува одма сака потушкање. Моли? Ако престане, мора мало тоничка. Ма не, уште предеска требеше, нем. Чим видиш дека подолго време не ти удара и се поголем, поголем период има, треба да реагираш. Сега е касно, јадто може да е 20 и 30 метра. Ама помал си, си счутиш. Ти песна имаш, не знам дали знаеш. Има, има, знам, знам. Слушнал да заме. Дано, дано, данице, престанска убавице. Оп, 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 оп. Оре, ја ти дадов да ти маниш кај себе, ја тука ти манам кај мене. Абе, ако бе ти, знам ја кај манам, не среќен ти. Е. Пријател. Тука да сме биле два дена денеска, тука ќе сме го отворили, да сме биле. Земи таму, фрлај на бели црви за мармура. Е, интересни сте ми сте. Ние шо? О, ма, ние и една недела да не гледаш интересно. Квалитетниот хлеб се истроши. Али не е лошо ова, облак. Чета риба е тука. Ти бараја во Мудања. А? Ти бараја во Мудања. Ама да, џабе ја барем, ани тука да и деле два дена, денеска ќе ја фаќаме. Мора да направам ја спрема сега друга тука. Полесно да видиш што ќе правам сега. Отепам тука. А ти вака утепаш, а? А утепам цела ноќ. Абе, попрската. Шо трска му па? Не бе, ба, трска, не ја носам тешка трска. Утре, што е најбитно сега да одредиме? А? Длабочина на која јаде? Да, длабочина. Длабочината, а? Длабочина, сега не че на, тука е дибоко едно 5,5 метра, али он тука на 4 метра, 3,80. Он активен. И тука му сета храна што му врти, тука му врти и тука му, и он тука е сега сконцентриран. Сега ќе почне да работи многу убаво. Многу му се фрли леп. Уште збира од левото и затоа. Абе, вие се пропивте, бе. Сега гледам што ма. А? На влада. Десно, скроз. Е, десно, лево, што? Ај, тоа бе, Зоки, бе, тоа бе, Зоки, бе. Фала Богу. А? Ќе видиме. Сал. Што е, бе? Салпа ли е, марбура ли е? Не, бе. Салпа. Салпа, салпа. Вака ќе се криве. Километре, како ти тоа го местиш лепчето? Има ли тајни тука? Нема тајни. А? Нема тајни. Не. Не. Ево. Тоа. Пахулица. Ехе. Сат, сат и пол. Мене ми јадеш цело време, кај ќе спи? Кај да спиеш? И беше убаво време, топло. Утре кое време може да се фаќа? Кој месец јаде? А? И се јаде цели, јаде декември, јаде јануари. Навечер поинтересно сега кај е ладно, навечер е поинтересно појаде. Вечер. Навечер јаде повеќе. И шо може да се лови претежно, шо риба се лови? Сипан лаврак. Истиот лаврак сега почина да јаде на голова, лавракот на белцрв, исто така чеп. Чеп не им и остава, да? Јаде често идете овде? Па, секоја недела. Секоја недела, а? Секоја недела. Па, во неделата пет дена сум тука, два дена дома. Нема шанс, не сум прескокнал една недела. Последните 20 години. Значи не е битно трска, графитна. Нема каква графитна трска. Не. Треба јака трска сега. Јака трска, да, значи, Јака, јака. И џоа тепаш. Значи, шминкерски работи не проаѓаат. Не, не, не проаѓаат, не. Шминкерски работи дома си одиш. Значи, ќе ги сокриш трските и дома. Затоа ефтина трска е јака. Морската риба е многу појака од речната и од езерската. На кои места идете најчесто? Зависи. Ако работи тука, Мондања, Каликратија, Платамона, Паралија. Паралија има таму на две места. Со Зоки го тепме, само ситен ципел паралија. Така, 200 грама. Али не ти дава да спиеш. Какво спање? Каков апартман? Не земаме апартман, цела ноќ пецаме. Нема време, џабе сме земале, ти стое, кога не спиеш. Што не му треба викендица? Зошто му е викендица? Нека најде поголема кутија од фрижидер, нека си постели. Ој, ќе се промаши. Беше стран микрофонот да не го кутна. Сите куќа, куќа, куќа. Зошто бе куќа, златна природа? Нека си одбере некој камен рамен, нека преспие и да виде шо е милина. Се се бриши. Ако не е моето, ја мислам дека нема да го издржам овие напор. Веќе летно време, јесте време. Идев, не само ја, бре, кај мене цела фамилија од мали сме тука. Тате сега 85 години има, вика, и ја идам. Тато, немаш пасош? Ќе го земам на брат ти, ами друга слика, ќе ја сменам сликата, вика. И така, но, убавини, шо знам, не. Летно време на шо го претежно? Шо? Па претежно, види, вака сега, значи, знаеме, чека малце, имам тука и, опа, ми се закачи на фрижидерот. А тука ли? А? Тука ли? Тука е, тие ме познават мене, од мало сум јас тука. Ај. Ти сам си црпач, а? Ами, ем си фаќа, сем си црпи. Многу пати и знам сам да си дојдам. Сам. Да, ќе земиш некој, ај си одиме. А ја кога ќе дојдам, нема одење. Нема кај мене. Не, бе, до кога ми е убаво седам. Ка нема да можам, си отидам дома. И се ми цркат, многу сум бил изморен. Него мало е, бе, не се игра. Не шлапај сам. Гледаш дека ти правам гк. Еве, ќе му направиме атер, се скинал или не. И ќе ви покажам како се дигат рибите. Гледај сега. Значи, намотуваш конец. Добро. И со благо, нели, не, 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 чека мал да се вратам две. Е, ставам малце, гледај, а го извадиш и чекаш да се смире, гледај сега. Добро. И полека, оп. Кај нас викаме лета, лета. Инаку да ви кажам јас, искрено, првите риби ги фатив со татко ми на најобичен начин. Само јадичка конец, маска гњурачка на плажа кога одиме, ќе извадиш колкички од песокот и гледа, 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 и ја ќе му дојде, ќе замате, ќе врате, и фаќаше мрамурки, вакви, секакви риби, паралија, во спровалта. Малку он, малку дедо Боро. И не може више без риболов. До последно. Ричард Гир. Е, така. Ајде, одмориме. Летен период се разликува ловењето или не? Ништо го бркате вака по пристаниште или на отворено? Тука не пара се разликува. Зошто? Таа е дубината, не може да оди он на 15 метра кај на Тиквешко или на 22. И самата храна, тие се, ја не гледам на разлика на живот. Идат бродовите, фрлат од рибите што остануваат, нели, што не му се за пакување, мали едно друго, се собира околу нив. Сега ќе прават два месеци пауза бродовите, прават ремонти, јануар, февруар, тија период не идиме и нема ни риба, а нема рибата. Нема храна, не иде. Тераме нови години. Туше и ни не сме некои спортисти. Треба фани си пет и оди си дома, имаш за једење. А ни сме ненаситни. Македонче. Задоволството е големо. Македонче. Абе, сите як се задоволуваат кај нас, отиде природата. Нема риби да има, а? Почна струење у десно и сега многу послабо ќе работи рибата. А нели си одиме, бе? Владо, нели си одиме? А? Ами имаме ручек да спрееме, рибите да ги седем, да отспиеме малку, да не тргаме така. Што правиме, бе? Лапачка. Лапачка? Велика уста тражи лапачка. Немаме маслинов зејтин. Тоа што имаме, тоа ќе искористиме. Сакате пак да фаќате после риби, ме тера да тргам после полноќ дома. Деца, ви остана ли од розето, бе? А? Абе, не може да стана. Тоа е цела вечера. Цела вечера. Цела вечер риби фаќаат. Како не те боли кичма, цела физкултура правиш горе-долу со тоа црпалото. Докторирал на цигара. Ме интересира само, Зоки, една работа ми кажи. На што ти јадеше папалината? Таа, геринците, на што ти јадеа? Кој бе? Па тие. Вие ли? На што ти удираа? На добро понашање. Ќе почекате малце. Еве го Стево Карапанџа, гледаш. Тој е Караманџа. Стево Лапа Манџа. Караманџа. Нека го луче, а? Свеклото, да, ја го донесов. Многу убаво. Убаво. Убаво, Тие поголемите малце од горе да не се исушат. Добро. Да. По 3 дена да пецаш. Ја и ти у пар да пецаме против Дане и Владо. Добро, ја ќе ти ранам, предизвик, ќе ти ги давам моите трски. Ај, па мислам дека ќе бидеме посреќно, Владо има многу среќа. А? Късмет има. Допринесе, допринесе. Значи, на која длабочина претежно го ловиш? До дно? 15 погоре, по До дно. Една педа. Да, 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 да. А му менуваш длабочина или? Му менам. Менуваш. Него сака и на метро и пол на дно. Да? Зависи како ќе му крмиш. Ако му крмиш облак, го креваш горе, можеш и на 2,5 метра да го ловиш. Ако му крмиш облак. Значи се зависи од храна. Само од храната. Гледам, на јамудања го ловите на многу поплитко него што е длабочина. На поплитко. На јамудања на 2,70, 3, 3,20. А има на јамудања тие 5, 5,5 метра дубина има. А што му фрлаш како прихрана? Леб. Леб. Леб, претежно леб. Храни, не. На шол крмиш на тоа и ловиш. Лебот е најдобар. Спијам. Време за спиење дојде. Како си задоволен, Владо, од овој викенд, оваа тура? Што мислите вие? А, убајна, преубо. Преубо. Или поинаку кажано, најпреубо. Не те боли рака на вадење риба? Да знаеш дека ме боли. Лактови треба да пиеш. Не гледаш дека веќе не ја држам овдека раката, туку ја потпирам вака и кога евентуално ќе удри, ја користам оваа рака. Да, по тебе што, гледаш, што е најбитно во овој риболов? Пошто најуспешен си денес, вчера. Да. Да дишиш морски воздух и да уживаш. Да. Нема. Не, апсолутно. Има, нема. Длабочината игра улога, тапата, мамето. Игра, сигурно. Јадичина. Сигурно и јадица, и тапа, и мамец. Се. Зависи, има ветар, нема ветар, има струење, нема струење. Значи, шо и да кажеме конкретно, може да излажиме, затоа што некој може да се пронајде во муабетот, да дојде да лови и да рече: „Јас па ништо не направив, а вака кажа.“ Значи, нема врска, различни се условите. Сат на сат, дали не? Апсолутно. Треба да ја пратиш. Апсолутно, не можеш со лесна спрема да ловиш ако има ветер, ако има големо струење, така? А од друга страна, кога е помирно, нормално, полесна спрема е поубава. Или зависи исто од крмата, каде е, како е, шо е. Неколку пати се случи, еве и ние тука да фрлиме крма, да го избркаме со крмата, да рече по сат време. Ама, значи, се е битно, од начин на фрлање крма и, еве, док и ништо. И најважно е во суштина, всушност да, кога ќе фрлиш, да ја фрлиш правилно крмата. Пред се најважно е тоа. Затоа што ако Има некое струење кое што ти фрлаш тука, крмата ти однесе таму, ќе ти однесе рибата и нема риболов. Како сега во случајов, нас не однесе рибата со последната. Ето тоа. Не, нема, иначе, инаку јадиците се тие. Стандард, десетка јадичка, видовме неколку пати, јас кои јадици ги користам. Или таа бистро соде, што пишува, или Овнерот, не знам точно кој број беше, ми се покажува како многу добар, добри јадици. Предвес обавезно. Обавезно. 14-ка. Флуорокарбон. Флуорокарбон треба да биде тој, не? Да, е, сега зависност, не знам дали има врска колкав е предвезот, односно, јас го ставам секогаш подолг, затоа што удира, ете, салпа, а ловиме со јадици за кефал, не од тие за салпа, со долг врат, што се многу и знае да скини, па ќе може некогаш и да ти се уплетка, ќе скини. Пополека, пополека и се крати и предвезот, ама удира и на подолг и на пократок предвез, така што. Всушност, мислам, пред се најважно е хранењето на местото. Значи, точно. За цела оваа работа. Струење и тие работи. И моментот веќе другото е осет, кога точно треба да удриш рибата, кога гледаш дека јади, за да ја закачиш, оти има многу промашување инаку. А, да не си пад преку тебе тука. Го види ли кога падна? Ја не ја догледувам својата тапа. Не, многу далеко маши, не ја догледувам. Не, ќе видиме сега. Ако јас те завлечам. А, не сакајќи. Ништо, уживај, а кај си? Ја од таа страна си. Ото, уживај. Абе, уживај. Кај ќе влезе? Ај, ако не влезе. Не, не, оди напред, браво. Ајде, не се удари сега. Оди напред. Е, така. Е, и другиот мајстор влече, и третиот мајстор влече. Абе, шо е ова, бе? Јас имам риба. Ај, имам риба фатено, бе. Мојта е. Не, бе. Ха. Не, твојта. Ај. Стига ја нежно. Дај ја, дај ја, дај ја, дај ја. Ево, едно, во едно, во едно, во едно. Дај ја, бре. Добро е. Баба. А? Ова не го имате живеено одамна. Дали ве, дали виде како? Ќе сакате. Не може да го фатиш. Нервозен многу е. Нервозен е и незгоден е. Со оваа горната перка. Жолта точка е. Со жолта точка, златен. Да. Чекај да видиме овие. Дај. Не, не, не. Две златни. Ова е ѓубре. Ова е ѓубре. Тоа е новото лого наше. Е, вака, еве две педи. А? И поише. Две педи. 47 сантима. Со Зоки, Владо, Дане, се е можно.